50 години од сообраќајната несреќа денес одбележаа некогашни фудбалери, семејството и членови на управата. Сообраќајката се случи после селото Мурино и кога се завртевме три-четири пати, автобусот застана на дрвото и во тој момент, се сеќавам, Орце Иванов рече: „Другари, живи ли сте?“ Со болка во срцето и празнина во душата, некогашните клубски колеги зборуваа за легендарниот Никола Караколев, некогашниот технико на клубот. Тој беше првиот човек кој го поцементира гледалиштето, публиката. Тоа беше земјина, насип од земја, тој го тоа се направи. Тие благодети Штип не смее да му ги заборави. За трагичната несреќа зборуваше и некогашниот снимател кој тогаш заминал со екипата на Брегалница. На тај прозор кај што седеше, беше се закачил преку џамо автобусот. И најверојатно од тие гранки или стебло некое има го удрено у главата и тоа беше крајно за неговиот живот. Тогашната екипа на Брегалница заминала на реванш натпревар во тогашниот Титоград, но судбината сакала тие да стигнат до селото Мурино.